Јас сум Рената Нацковска-Смилковска, представник на Центар за млади заедницата. Младински работники се разбира дека денеска зборувам од аспект на младите. Мене особено ми е чест и задоволство што добивме благодарение на градоначалникот шанса да бидеме мост помеѓу младите и со гордост можам да кажам дека направивме промена и таа промена ја гледаме секојдневно. Ние сме во постојан контакт со младите и ги конектираме, ги мрежуваме, ги здружуваме и благодарение на тоа создадовме нови колеги, пријателства и партнерства кои што верувам дека ќе траат долги години. Оно што сакам, на што сакам да апелирам, јас имам 31 година и се гордеам со тоа што никогаш не сум била жртва директно на етнички навреди, на национална етничка припадност никако, освен кога станува збор за навивачки групи. Нажалост, тоа е вина на двете страни, и кај македонци и кај албанци. Пред 2 или 3 години, така нешто беше, помина навивачка група, јас живеев кај Обама, кафиќе, знаеме каде е близу културниот дом, помина навивачка група, што викаа србите ничи изазван и извикува етнички, значи на национална основа, омраза и такви некои слогани кои што на вистина немаше од другата страна припадници ниту навивачи. Тоа не ми се допадна никого, никако. Тоа го воочи во Гостивар. Во Скопје ситуацијата е обратна, знаеме со комитите каков проблем се случува. Во Гостивар сега не би сакала да зборувам од прилика, не знам дали тоа уште се случува на терен, но гледам дека кога имаме мнозинство на албанци или македонци, особено на навивачки групи, тоа е еден тенок мраз кој што многу често пука. Би сакала да апелирам на надлежните, макар почнувајќи од играчи, тренери, предводници на навивачки групи, спортот е спорт, не мешајте политика во спортот, не ја губете спортската нота, бидејќи да бидам искрена, како некој што пропагира со живот и кој што тоа е моја дејност, моја струка, моја цел, едноставно ме демотивира да присуствувам на превари без разлика на кое тло. Дали било во Гостивар, дали било во Скопје, без разлика кое мнозинство, затоа што одиме да гледаме спорт, одиме да уживаме во спортот, а не да слушаме такви навреди. Значи, на вистина е непријатно, ве молам поголема едукација, поголемо внимание на ова, на ова прашање, бидејќи на крајот од денот мислам дека побитно е да се превенира ова на трибини, отколку резултатот што ќе биде на терен. Да не биде затегната ситуација кога имаме надпревар. Значи, мене многу ми е жал што ние уште се бориме со вакви етнички прашања. Значи, треба да зборуваме за листата со попреченост. Светот отиде напред. Зборуваме за ЛГБТ заедницата, за унапредување на нивните права. Кога го гледаме тоа, кога пишуваме проекти, кога работиме на некои нели странски иницијативи, гледаме ние у ствари колку сме назад. Има прогрес, се сложувам дека има прогрес. Но се уште мора ова да го надминеме, да се превенираат барем оние што се вика слаби точки. Едно од тие слаби точки, барем ја што ги имам во очено, е надпреварите, значи политичките. Не знам зошто, кога има мнозинство, особено надпреварувачи, односно овие што поддржуваат, зошто таква храброст, значи не, во негативна смисла на зборот. Тоа е посебен феномен кој што ние во цивил со години го третираме и го следиме и тоа е посебен феномен. Шаир и Шкандија има таков конфликт, две албански навивачки групи пред 2-3 месеци. Албански се, значи со албански навивачи, двете меѓу себе имаат. Да, истото се случува и во Скопје, има секогаш физички конфликти дури помеѓу навивачите, што на вистина е тажно. Затоа би сакала во ова прилика уште еднаш ние како младински центар ги правиме обидите, меѓутоа нели, не можеме да постигнеме се и не можеме секоја промена да ја постигнеме. Апелирам на ова прашање да се внимава, затоа што тоа е најтенок мраз, мислам дека во Гостивар. Инаку, да, се сложувам дека важиме за примери, да гледаме тоа да го задржиме секогаш. Ви благодарам.